Централен дневник на Кааден. Добро вечер, почитувани. Јас сум Ања Василева. Во овој дневник донесуваме информации од Македонија, регионот, светот и спортот. Во фокусот се изборните активности на политичките партии, коалициите и независните кандидати. Во трка за гласот на народот се промовираат изборните програми, директни средби, пресконференции и митинзи. Ова се само дел од формите на политичко дејствување. Понастаните на денот започнуваме веднаш. Останете тука. Турден кампања за престојните локални избори, партиите на митинзи и средби со граѓаните. Првачињата од основното училиште Страшо Пинџер од Кавадарци се запознаа со работата на локалната самоуправа. Грција е во медиумски мрак откако неголемиот новинарски синдикат стапи во 24-часовен штрајк. Преку денешната пресконференција, кандидатот за советник во Советот на Обштина Велес на листата предводена од СДСМ Весна Стојанова Богоевска промовираше дел од проектите предвидени во предизборната програма. Во програмата, како што рече Стојанова Богоевска, е предвидено изградба на трговско-деловен центар Градски пазар, катна гаража, гасификација на градот, собирни канали за атмосферските води, градежни зафати за подобрување на сообраќајот во Велес. Кандидатот за советник во Советот на Обштина Велес на листата предводена од коалицијата предводена од СДСМ за локалните избори 2017-та, Весна Стојанова Богоевска, промовираше дел од проектите предвидени во предизборната програма. Нашата цел е приспособување на целата постојна урбана и рурална инфраструктура да биде во функција на потребите на граѓаните, рече Стојанова Богоевска. Градоначалникот и неговиот тим од членови на Совет на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија носат планови и проекти за патишта, улици, училишта, градинки, канализации, водоводи, спортски терени и гасоводна мрежа. Ги намалуваме разликите меѓу градските и селските средини. Градиме по план, обезбедуваме инфраструктура за сите. Нашата програма за живот во Велес предвидува повеќе капитални инфраструктурни проекти. Во програмата, како што истакна Стојанова Богоевска, предвидено е изградба на трговско-деловен центар Градски пазар, катна гаража, гасификација на градот, собирни канали за атмосферските води, градежни зафати за подобрување на сообраќајот во Велес. Регулација на дел од коритото на реката Вардар, нова подземна инфраструктура и асфалтирање на улиците во индустријската зона Узус и во другите индустријски зони. Колекторски систем и причистителна станица за отпадни и фекални води во Велес. Мали хидроцентрали на цевководот на хидросистемот Лисиче. Пешачки надвозник од Младинскиот парк до спортската сала Гемиджи и многу други. Стојанова Богоевска истакне дека Општина Велес мора да се развива, а до сегашната состојба во изминатите 8,5 години во однос на капитални проекти ја окарактеризира како лоша. Остануваме на истата тема. ВМРО-ДПМН е реагира на пресконференцијата на СДСМ во која кандидатот за советник Весна Стојанова Богоевска презентираше дел од изборната програма на кандидатот за градоначалник на коалицијата предводена од СДСМ Аца Коцевски. Аца Коцевски и Весна Стојанова Богоевска ветуваат во Велес 15 години. Секогаш кога на функции бил Коцевски, на функции била и Весна Стојанова Богоевска. 15 години таа е истурен кадар на СДСМ на најразлични позиции во Велес. Било како подпарол на партијата, советник во Обштината, член на училишен одбор, дел од Совет на родители, Комисија за јавни набавки. И каде и да била поставена, редовно ја следат скандали.
Во програмата План за живот во Кавадарци планираме подобрување на патната инфраструктура. Ке градиме одговорно, квалитетно и домакински, рече денеска на пресконференција кандидатот за градоначалникот СДСМ Бетијан Китев. Тој додаде дека се планира изградба на три нови кружни текови, замена на асфалт на голем број на улици, како и асфалтирање на нови улици во градот и периферијата, кои поради забот на времето биле значително оштетени. Кавадарци заслужува многу подобра патна инфраструктура. Изминати во 8 години многу малку се инвестираше во подобрување на состојбата на патиштата во Кавадарци. Моментално состојбата со улиците и булеварите е катастрофална. Некои улици се целосно раскопани и непроодни. Ова го истакна денеска на пресконференција кандидатот за градоначалник од СДСМ Бетијан Китев. Најочигледен пример е северниот булевар каде што сме денес, кој е главна сообраќајна артерија и обиколница на Кавадарци. Во нашата програма План за живот во Кавадарци, покрај реконструкцијата на влезовите, планираме и замена на асфалтот на главните улици во градот. Во нивната програма План за живот во Кавадарци, покрај реконструкцијата на влезовите, Китев рече дека планираат да извршат и замена на асфалтот на главните улици во градот, но и периферијата, кои поради забот на времето биле значително оштетени. Сметаме дека со овој зафат значително би се подобрила патната инфраструктура во Кавадарци и би се олеснило движењето на возилата. Кавадарци како индустријски град заслужува и мора да има подобро средени улици и патишта. Планираме и изградба на три нови кружни текови. Со изградбата на овие три нови кружни текови би се постигнал подобар резултат во регулацијата на сообраќајот во градот, но и значително би се подобрила безбедноста во градот. Во нашата програма имаме предвидено и реконструкција на уште многу улици, како во градот, така и во селата. Китев рече дека во нивната програма имале предвидено и реконструкции на голем број улици, како во градот, така и во селата. Само со квалитетна инфраструктура може да имаме квалитетен живот во нашиот град, информираше кандидатот за градоначалник од СДСМ Бетијан Китев. Кандидатот за градоначалник на Општина Неготино од коалицијата предводена од СДСМ Тони Дилков заедно со кандидатите за советници во Општинското собрание денеска на пресконференција посочија дека во наредниот период тие ќе водат позитивна кампања насочена до секој граѓанин со цел да им ја промовираат програмата со која го бараат нивниот глас на 6-та поред локални избори. Ова е тимот кој ќе ги донесе промените во Неготино. Јас како иден градоначалник и луѓето позади мене како идно мнозинство во Советот на Општина Неготино. Имаме план за живот во Неготино за сите. Неготино заслужува и мора да биде. Подобра инфраструктура, чиста и здрава животна средина, економски развој. Општина Неготино под наше раководство ќе биде отворена и услужна општина за сите. Општинската администрација мора да биде на располагање и во служба на сите граѓани на нашата општина. Почитувани со граѓани, јас и кандидатите за советници, секој ден во оваа кампања ќе бидеме помеѓу граѓаните. Презентирајќи го нашиот план за живот во Неготино, ќе влеземе во секој дом, ќе застанеме на секоја улица, ќе одиме во секое населено место. Подршка за кандидатите за локалните избори предводени од СДСМ и коалицијата даде денеска ВМРО Народна партија од Кавадарци. На пресконференција председателот на ВМРО Народна Глигор Шимов денеска соопшти дека се во ова е врз основа на одлуката на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија, а согласно на постигнатиот договор за коалицирање на локално ниво. Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија донесе одлука дека на предстојните локални избори поддршката ја дава на СДСМ и кандидатот за градоначалник Бетијан Китев. Ова денес како соопшти председателот на ВМРО Народна Глигор Шемов. Тој нагласи дека сето тоа е врз основа на одлуката на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија, а согласно постигнатиот договор за коалицирање на локално ниво. Врз основа на одлуката на ВМРО Народна партија, Обштински комитет Кавадарци, ги повикуваме членовите и симпатизерите на ВМРО Народна партија во Обштина Кавадарци, активно да се вклучат во предизборната кампања
за предстоните локални избори и својот глас да го дадат на кандидатите на коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Официализираната соработка ја поздрави и кандидатот за градоначалник од редовите на СДСМ и коалицијата Битјан Китев, кој, како што нагласи, соработката е во интерес на Кавадарци. Денес ја официализираме соработката со Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија од Кавадарци. Ние и до сега имавме исклучително добра соработка. Таа соработка сега со овој договор фактички ја потврдуваме за заеднички настап на престојните локални избори и мислам дека, поаѓајќи од искуството кое што го имавме и предходно, мислам дека таа соработка ќе биде беспрекорна и на некој начин ќе успееме да допреме и до автентичните вамаровци и до сите оние наши сограѓани во општина Кавадарци кои што имаат идеолошка или партиска врзаност со она што значи ВМРО. Како општинска организација инсистиравме во коалицијата да влезе и една од партиите која што има сериозно влијание меѓу граѓаните, а е со вамаровски предзнак, додаде Китев. Изградбата на патиштата и улиците се од суштинско значење за квалитета на животно и за економски раст на општината. Рече денеска на пресконференција кандидатот за градоначалник на коалицијата на ВМРО-ДПМН од Велес Славчо Чадиев. Тој најави многу проекти поврзани со патната инфраструктура. Дијана Иванова повеќе. Вложувањата во комуналната инфраструктура за мене, кандидатите за советници и целиот мој тим и понатаму остануваат врвен приоритет, рече кандидатот за градоначалник на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН за Велес Славчо Чадиев. Тој вели дека во наредниот период вкупната инвестиција за реконструкција на улици и тротоари ке изнесува 61 милиони 100 000 денари, средства кои што ке се обезбедат од општинскиот буџет. Сакам да ви информирам дека во наредниот период ќе реконструираме 47 улици во Обштина Велес и ќе извршиме уредување на тротоари на најмалку 5 улици во градот. Вкупната инвестиција за овие проекти изнесува 61 милион и 100 илјади денари, средства што ќе бидат обезбедени од буџетот на Обштината. Освен во Велес, ќе се реконструираат улици во селата Каласлари, Отовица, Башино село, Сујаклари, Иванковци, Црквини и Раштани. Ке се рехабилитираат и локални патишта, вели Чадиев. Во програмата исто така предвидовме изградба и реконструкција на пат до село Сливник во должина од 5,2 километри и пат до селото Новачани во должина од 500 метри. Вкупната инвестиција на овие два проекти е 36 милиони денари, а за нивна реализација општината ќе аплицира и за добивање средства од буџетот на Република Македонија. Со овие проекти веќе имаме обезбедено целосна проектна документација. Чадије вели дека добрата инфраструктура е предуслов за квалитетен животно и економски развој, напоменувајќи дека тој и неговиот тим имаат јасна визија и цел, како Велес да го направат подобро место за живење. Носителот на советничката листа на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН Александар Колев на првата пресконференција ги промовираше кандидатите за советници на ВМРО-ДПМН. Како што истакна Колев, на советничката листа кандидати се представници од различни професии: економисти, правници, инженери, социјални работници, доктори, представници од различни етнички заедници и жители од повеќе места на градот, но и околните населени места. Економисти, правници, лекари, ова се дел од професиите на кандидатите за советници на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН на престојните локални избори. Александар Колев, кој е носител на истата на пресконференција, рече дека советничката листа ја сочинуваат представници од различни етнички заедници од Велес и Велешко. Ова се луѓе кои освен во својата професија се ангажирани и се докажани во многу други области надвор од нивната примарна дејност. Луѓе вклучени во спортот, невладените организации, културата, хуманитарни организации, Црвениот крст, борбата за заштита на животната средина. Тоа е гаранција дека главна карактеристика им е работата и активниот однос према заедницата. Кандидатите за советници и Чадиев како кандидат за градоначалник Колев вели дека се тим обедините околу идејата за просперитетен Велес. Сакам да ги повикам сите граѓани на општина Велес, без разлика на нивната партиска припадност,
без разлика на нивната национална или пак религиозна или било каква друга припадност. Да ни се придружат во идејата за подобар Велес. Да ни се придружат заедно да направиме повеќе, заедно да дојдеме до нова изборна победа во центарот на Македонија. Нова изборна победа во Велес, нова победа за граѓаните на Велес. Колев најавува позитивна кампања со многу директни средби, на кои ќе биде презентирана изборната програма. Но тој вели дека тие како кандидати за советници, приоритет ќе им дали на граѓаните, кои ќе може да посочат решенија за одредени локални проблеми. Кандидатот за градоначалник на Кавадарци од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Митко Јанчев вчера вечер се сретна со жители на кавадаричкото село Ваташе во рамките на кампањата за локалните избори. Тој им кажа дека секојдневно ќе комуницира со жителите за да се запознае со нивните проблеми, а тие да ги слушаат неговите визии за подобро утре. Јанчев презентираше дел од проектите кои се однесува за ова населено место. Од револуционерното село Ваташа започна предизборната кампања на ВМРО-ДПМНЕ, каде што пред жителите кандидатот за градоначалник Митко Јанчев презентираше дел од проектите од изборната програма. Трајно решавање на градскиот зелен пазар со катни гаражи, затворен базен, тримпатека, нова економска зона од 30 хектари за средни и микропредпријатија, кои ќе добијат земиште по цена од 1 евро за квадрат и комунална инфраструктура за да ја зголемат вработеноста, најави меѓу другото Јанчев. Комплетно уредување на речното корито на реката Луда Мара, од почетокот од Ваташа до градскиот плоштад. Тоа комплетно уредување на речното корито ќе биде заедно со фекалната атмосферска канализација. Знаеме ние при секој породен дош дека Ваташ има проблем со пороите. Тоа ќе го решиме. Нема да има проблеми со пороите, нема да има проблеми со канализацијата. Исто така Јанчев, осврнувајќи се околу проектите за Ваташа, рече дека комплетно ќе биде уреден и споменикот на 12 ваташки младинци и таму ќе биде изграден цел комплекс кој ќе биде привлечен за многу бројни туристи. Личен наш проект, како тим кој сакаме да го убедиме во Кавадарци, се вика Мој Обштина. Името го извлековме од таму што обштината треба да биде во функција на граѓаните или на жителите на обштината. Проектот се вика Мој Обштинар за тоа што наш план е со првото доаѓање во општина да поделиме на региони. Примерно Ваташа да добие свој обштинар. Тој обштинар ќе биде на терен секој работен ден од 9 до 3. Ќе ги посетува ваташани, ќе ги посетува улиците, ќе ги гледа проблемите. Пред присутните се обратија и председателката на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и носител на советничката листа Горица Пеливанова Вилхелм, како и кандидатот за советник од оваа партија Зоран Јованчев. Утре вечер со почеток околу 20 часот и 30 минути на градскиот плоштад во Кавадарци ќе се одржи големиот митинг на коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Денеска на пресконференција кандидатот за градоначалник Митко Јанчев ги повика сите граѓани масовно да присуствуваат на истиот. На Кавадарци му треба лидер кој ќе знае да ги води граѓаните кон нова ера. На Кавадарци му требаме заедно, сплотени во едно. Сите сме заедно без разлика на возраста, верата и политичката припадност. Иднината на убаво Кавадарци е во наши раце. Моите очекувања за Кавадарци се огромни, но во сето тоа ќе успеам доколку ја имам вашата поддршка и вашата доверба. На 27. септември, со почеток во 20 часот и 30 минути, да излеземе сите на голем всенароден митинг на ВМРО-ДПМНЕ и јас, Митко Јанчев, како кандидат за градоначалник. Да создадеме обострана доверба уште на самиот почеток од новата изборна кампања. Да се запознаете со мојата програма. На средба со граѓаните од населбата Саат Кула во Неготин и официјално започна предизборната програма на кандидатот за градоначалник на Неготин од редовите на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Златко Пенков. Тој нагласи дека во неговата програма се опфатени како градот, така и сите населени места.
Нема никаков сумнеж дека ќе остварим огромна победа, рече вчера вечер кандидатот за градоначалник на Неготино од ВМРО-ДПМН и коалицијата Златко Пенков, на средба со граѓаните во населбата Саат Кула во Неготино. Со тоа оваа партија и официјално ја започна предизборната кампања. Демократијата, почитувани мој, подразбира право на избор на 15-ти и покрај сите анкети и покрај сите укажувања. Ние стартуваме вечерва со подеднакви шанси, меѓутоа длабоко во себе убедени дека го имаме вистинскиот избор, го имаме вистинскиот кандидат, вистинските кандидати за советници и вистинската екипа која што стои позади нив, а тоа сте вие. Нашиот народ е паметен, вреден, трудолюбив и знае да го направи вистинскиот избор, додаде Пенков, нагласувајќи дека во неговата програма се опфатени како градот, така и сите населени места. Носителот на листата на кандидати за советници Петре Манчев, меѓу другото, рече дека сите идни советници ќе работат чесно и посветено во интерес на сите жители на Неготино. Утре во 18 часот во Неготино коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМН, ќе организира митинг за кој кандидатот за градоначалник од оваа партија Златко Пенков ги повика сите граѓани масовно да излезат и да ги слушаат проектите и програмите кои оваа партија на чело со него планира да ги реализира идните 4 години локална власт. Сакам да придонесам заедно со мојот тим да го направиме Неготино уште подобро и подостоинствено место на живеење со сите обележија на една модерна и урбана средина каде што секој има простор да твори и да придонесува. Јас живеам во Неготино, сум се школувал во Неготино го оформив своето семејство, во Неготино ја започнав и ја градам мојата професионална кариера. Неготино е мојот дом, Неготино е нашиот заеднички дом, Неготино заслужува градоначалник кој домаќински се грижи за сите граѓани на Неготино. Изборот е ваш, а јас сум повеќе од сигурен дека вие, мои почитувани сограѓани, ќе го направите вистинскиот избор. Во пресрет на светската недела на детето, првачињата од основното општинско училиште Страшо Пинџур од Кавадарци ја посетија локалната самоуправа и се запознаа со работата на градоначалникот Александар Панов. Дружењето од 1 час помина на задоволство на гостите и домакинот. Серијата посети кај градоначалникот продолжуваат и оваа учебна година. Во пресрет на одржувањето на светската недела на детето, која се одбележува првата седмица од месец октомври, 40 првачиња од Обштинското основно училиште Страшо Пинџур денеска ја посетија локалната самоуправа и се запознаа со работата на градоначалникот Александар Панов. Прашуваа и се интересираа за различни теми поврзани со работата на службите на системот и надлежностите кои ги има градоначалникот и слично. Дружењето од 1 час помина на задоволство на гостите и домакинот. По кој повод се организира оваа средба? Зошто дојдовте тука? По кој повод? По неделата на детето. Интересно ви е тука со градоначалникот? Да. Што го прашавте? Зашто се интересират? Кој се грижи за општината? Градоначалникот. Ви раскажа тој што работи? Да. Каде се наоѓате моментално? Во општината. Навистина сум задоволен што дечијата од основното општинско училиште Страшо Пинџур со нивните наставнички сте денес во посета на градоначалникот, советот односно локалната самоуправа Кавадарци. Како што успеавте да слушнете, а тие се интересираат да им презентираме една кратка лекција за тоа што е локалната самоуправа, што е составена и кои надлежности ги има локалната самоуправа. Секоја година првата седмица од месец октомври им се посветува на децата под мотото Детска недела. Целта на неделата е да се промовираат правата кои детето треба да ги ужива во неговиот раст и развој, како и потребната заштита која треба да му биде обезбедена од страна на државата и институциите за овозможување среќно и здраво детство. Сите деца имаат право да живеат во демократско и хумано општество, во кое постојат услови за младите од сите возрасти, добро да се подготват за предизвиците и промените со кои ќе се судрат во утрешнината која доаѓа. К
Книгата со наслов «Модерното семејство и Бог» на протоиерей и магистар Горан Панзов беше промовирана синоќа во ликовниот салон. Книгата содржи теолошко-психолошки осврт и истата представува вистински прирачник како за родителите, така и за децата. Промовирана е книгата «Модерното семејство и Бог» од протоиерей и ставрофор магистар Горан Панзов во ликовниот салон. Оваа книга е убав обид да се актуализира во модерното семејство, поврзано со уште една компонента од аспект на вистинската визура на авторот, од аспект на теологијата, вели промоторот професор доктор Кети Арсовска Несторова. Сите ние како родители мислиме дека знаеме многу, а на крајот кога ќе се соочиме со она што се случува во нашето семејство, тогаш си поставуваме прашање каде погрешив, дали можев да направам нешто повеќе. И во тој аспект е добро дојде на една ваква нова содржина, која за добриот читател кој сака да најде, да открие нешто дополнително, нуди убави совети, убави гесла, убави мота, кои би требало да ги користи секој родител во своето секојдневие. Распнатоста помеѓу работата и обврските и немањето време за духовноста и семејството биле иницијална каписла за создавање на ова дело, вели авторот. Затоа, тоа беше вистинската идеја да се направи еден вистински прирачник на родителите, кои што ќе можат преку оваа книга да ги одговорат сите прашања кои што им следуваат, односно кои што им се поставуваат во нивните глави, како да го воспитаме најдобро нашето семејство, нашите деца и адолесцентите. Книгата содржи теолошко-психолошки осврт и истата ќе представува вистински прирачник како за родителите, така и за децата, вели Панзов. На промоцијата и предходеше културно-уметничка програма, каде учествуваше камерниот црковен хор Свети Великомаченик Пантелеймон и драмското студио Словото. Книгата е печатена во 300 примероци, а може да се најде во книжарниците во градот. Околу 240 учесници од повеќе општини учествуваа на денешната регионална манифестација «Пензионерите пеат», која се одржа во Неготино. Секој издружение настапи со неколку песни карактеристични за своето подрачје. Присуствуваа пензионери од Неготино, Кавадарци, Велес, Прилеп, Битола, Штип и останатите градови. Со убава македонска песна и македонско оро се представија учесниците на манифестацијата «Пензионерите пеат во Неготино». На средбата, која беше од регионален карактер, присуствуваа околу 240 пензионери од општините Неготино, Кавадарци, Велес, Прилеп, Битола, Штип, Валандово, Дојран, Богданци, Гевгелија и Демиркапија. Од името на домакините се обрати председателот на Сдруженијето на пензионерите од Неготино Петар Захарчев, кој на сите присутни им посака долг живот и многу здравје, а во изјава за К1 телевизија рече: «Ние пред се сакам да се дружиме затоа што на некој начин тоа не исполнува, потоа ги враќаме ние нашите и обично пееме староградски песми. И знаеш како е, кога човек ќе се потргне малку од секојдневните мисли, така малку, нели, мислиме дека ќе влијае поволно и на здравјето на пензионерите». Покрај манифестацијата «Пензионерите пеат», Захарчев соопшти дека со пејачките групи имаат повеќе дружења, како што се настапите на републичко ниво. «Ние пензионерите сакаме да се дружиме и ваквите средби не одржуваат и исполнуваат», додаде Захарчев. Охридскиот аеродром со нова авиолинија од следната година со директни летови се поврзува со Естонија. ТАФ Македонија, кој стопанисува со двата македонски аеродрома, преку соопштение информира дека естонската авиокомпанија Нордика ќе воспостави директни летови на релација Талин-Охрид-Талин. Според предвиденото, летот до Талин ќе трае 3 часа, а билетите од денес се веќе спуштени во потреба со цени кои почнуваат од 99 евра. Вестите од Македонија. 816 стечајни работници досега поднеле барање во Агенцијата за вработување за исплата на надоместок согласно новиот закон за материјално обезбедување на невработени лица поради приватизација на предпријатијата со доминантна државна собственост. Вакви барања Агенцијата ќе прима во наредните 12 месеци. Од потребна документација на некогашните работници –
Необходна им е само лична карта за идентификација. Останатите документи агенцијата има обврска сама да ги обезбеди. Со законот за стечајните работници се очекува околу 8500 лица да добиваат месечен надомест во висина од 34% од просечната исплатена месечна нето плата од минатата година. Надоместот може да го користат невработени на возраст од најмалку 52 години за жени и 55 години мажи со најмалку 15 години стаж во предпријатија со доминантна собственост на државата, а таму работниот однос да им престанал по основ на стечај, ликвидација или технолошки вишок, заклучно со 30 јуни годинава. Македонска пошта во својот развој ке ги применува искуствата на Словенечката пошта. За таа цел подпишан бил меморандум за соработка. На почетокот ке се користела ИТМ апликацијата на Словенечката пошта за царинење на поштенски пратки. Според надлежните, оваа апликација треба да го поедностави процесот на царинење на поштенски пратки од интернет нарачки, што ке значи големо олеснување за работата на Македонска пошта, но и на Царинската управа на Македонија. Вести од светот. Обединетите нации проценуваат дека околу 480.000 рогџини биле принудени да побегнат од Мјанмар во соседниот Бангладеш во изминатиот месец, да се заштитат од нападите од армијата врз нивните градови и села. Според најновиот извештај, само во изминатите два дена имало 45.000 нови бегалци, додека уште 35.000 рохинџи биле регистрирани како бегалци во неколкуте кампови што се отворени за нивни прием. По ураганот Марија, Порто Рико е во голема неволја, напиша на својот твитер профил председателот на САД Доналд Трамп. Во пораката тој уште додава: Порто Рико веќе патеше од разрушена инфраструктура, огромен долг и е во голема неволја. Старата електрична мрежа е потполно уништена. Поголем дел од островот е уништен, а има и милиарда долари долг кон Wall Street и банките, со кои за жал ке мора да се избори. За сега нема решение за 72 милиарди долари долг кој што го има Порто Рико. Ураганот Марија е насилниот ураган кој удрил на островската земја во последните 100 години. Гувернерот на Порто Рико Рикардо Росело рече дека се плаши од хуманитарна криза на островот, доколку САД итно не реагира. Неуспешниот договор помеѓу медиумските компании и владата за спас на здравствениот социјален фонд е причина грчките медиуми денеска да започнат 24-часовен штрајк. Организатор на штрајкот е Синдикатот на новинари Натина. Тие ја повикуваат владата да преземе одговорност и веднаш да изнајде решение за проблемот, бидејќи илјадници медиумски работници имаат право на лекови, здравствена заштита и здравствено осигурување. Инаку здравствениот социјален фонд, преку кој голем број на новинари добиваат здравствена заштита, се соочува со неликвидност и новинарите стравуваат дека ќе им биде ускратена здравствената заштита. Времето денеска беше промеливо облачно со слаб повремен дожд во западните и особено во источните делови од земјата. До петок ќе преовладува промеливо облачно и свежо со локални врнежи од дожд. Од среда кон четврток врнежите ќе бидат почести на југ и најинтензивни на југоистокот од земјата. Од четврток температурите повторно ќе бидат пониски за неколку степени. За време на викендот се очекува претежно стабилно и малку потопло време. Со информацијата за временската прогноза и го завршуваме централниот дневник. Ви посакувам пријатна вечер.